Минатогодишната активност за засадување рози, што се спроведе во Скопје, од годинава ќе добие национален карактер. Планските региони во државата на заеднички состанок од пред десетина дена го прифатиле предлогот за реализирање на проектот Македонија земја на цвеќето, земја на розите. Со неа ќе се организира засадување садници на рози на булеварите и на другите зелени јавни површини во градските средини. На минатонеделната средба на источниот плански регион, градоначалниците биле запознати со идејата и таа едногласно била поддржана. Едногласно е прифатен предлогот од владата и од Министерството за животна средина да и во нашиот регион, како и во останатите, на 21 март се садат рози. Вие го знаете значењето на розите, но овој дел апсолутно никаква реакција немаше од страната на градоначалниците. Оваа година ќе се спроведе само во урбаните средини и ќе учесуваат заедно со општините и основните училишта. Според Здравева, се очекува покрај општините и училиштата во активноста да се вклучат и бизнис заедницата и невладиниот сектор во секој регион. Трошоците за организирање на проектот ќе и покријат регионите, а постои можност за дополнителна поддршка од спонзори. Се планира кампањата да продолжи и во есенскиот период, со засадување садници од бреза, јавор и јасен. Со тоа, освен акцијата Ден на дрвото, државата ќе добие уште една активност, чија цел е подигање на еколошката свест, но и подобрување на естетскиот изглед на урбаните средини.